Се сеќавате ли на него? Мора јавноста да знае дека специјалците секогаш фамилијата стават на второ место. Неспособни генерали. Милковско езеро се злоупотреби. Митко Чавков почна да го растура МВР, Оливер Спасовски го дорастури. Мијалков го сопре. И во овој претрес нема да биде никој поштеден. МВР, специјалните единици, армијата. Сашо Мијалков, но и Оливер Спасовски. Диво населје, хеликоптерската несреќа од 2014 година во Струмица, ќе бидат во нашиот фокус и во овој претрес. Дознавате за борбата помеѓу Дејан Митревски, Урко и Синиша Алексовски, која избила околу прашањето кој да го обезбедува сега веќе поранешниот претседател Ѓорѓе Иванов. Но и што остана од специјалните единици? Колку се почитувани од системот токму оние кои што не бранеа во 2001 година, кои што беа во првите борбени линии кога не напаѓаа терористи, но и оние кои што до ден денеска го сочинуваат безбедносниот систем. Како подземјето влезе во МВР? Среда, 21 часот, во живо на YouTube каналот Прва ТВ МК. И овој претрес ќе го посветиме на важните прашања кои што можеби и многумина оптеретуваат. А наш гости ќе биде Антонио Станковски, кој беше командант во војната полиција и ЕБР, началник во специјалните единици, втор човек на Волци, а сега претседател на Здружението Сила. Се гледаме во живо со сите ваши прашања. Бидете со нас. Среда, 21 часот.